Русинка со македонско срце и душа, или земјата во која живее само 3 години е нејзина плодна инспирација за творење во различни области. Така најкратко би ја опишале Олга Панкина, преведувачка, македонистка, филолог, стручњак за словенски јазици и литератури, импресионирана од поезијата на Блаже Конески, создаде циклус слики под наслов Везилка како дел од нејзиното сликарско творештво, работено во Македонија, кое денес го изложи пред виничани. Мојата основна професија е преведувач. Трета година живеам во Скопје, самата Македонија, убавината на Македонија ме инспирира и јас некако го обновив овде мојот одамнешен интерес за ликовната уметност. Платните што се изложени овде, сликите, то се платна комбинација со акрил. Инаку јас работам во различни техники, имам и реалистични слики, имам секако и абстрактни. А кога ја преведував поезијата во Блаже Конески, ми се појави идеја да направам и изработам везени слики. Тоа е комбинација на значи платно и конец. Осврт кон нејзиното творештво даде русинот Игор Егоров, инаку актуелен професор по сликарство на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Меѓутоа, Олга за Македонија прави многу повеќе, вели нејзиниот долгогодишен соработник, поранешен дипломатски представник на Македонија во Русија, виничанецот Драган Јанатов. За нејзиниот удел во градењето на македонско-руската соработка и основањето на македонскиот центар во Москва, Јанатов рече: и благодарение на дејноста на тој центар и на залагањето на господјата Панкина, до сега се преведени многу книжевни дела од македонски на руски јазик. Последен проект на кој се работи, тоа е превод на македонски роман на руски јазик, од кого веќе неколку единици излегла, меѓутоа е предвидено во текот на овие 2-3 години да излезат 12, ако не се лажам, да, романи. И така што благодарение на неа, руската културна публика и воопшто руската јавност да се запознае со македонската култура и литература. Таа е добитник на повеќе награди, важни и значени награди од сферата на културата, како што е Блаже Конески, и добитник е на наградата Златно перо на Друштвото на преведувачите на Македонија и уште низа награди. Изложбата во Виница ја организираше Домот на културата Тошо Арсов, а се реализира со подршка на Министерството за култура. Ќе биде отворена во следните десетина дена.